Dragi gosti, сега да ви прочитам управата прво која се состои на Soccer Club Vardar. Симе, како президент, Симе Јурдовски, председател, Коста Апостоловски, тренер, Славен Куловски, член, Јани Димовски, член и Димче Бакаловски, член. Пребидејќи ова вече се собравме за фудбалот или за Вардар, сакам да ви представам фудбалерите, да ги видите кои вистина се бореа и освоја овој златен трофеј што се ни пред нас. Како прво, го повикувам да се качуват на бината сите поеден поеден. Джими Цецо, капитан на Димо. Джими. Сега не може трча, ама дълго трча го било. Само да ви кажам дека овие деца моментално ще прите овде за капот имат изиграно доста утакмици и имат дадено 22 гола
Сите добиено, 8 примено, ништо изгубено. Еден аплоз за сите децата. Се извинувам, место 8, 3 биле примено, не 8, мама, јас го напишев како 8. Се извинувам, 3 примено, 22 даено, ништо изгубено. Му благодарам на фудбалерите наши, на 22-ги ќе се бориме со првакот на Америка. И ми се чини дека пак ќе добиеме. Браво, деца! Сакам да му се заблагодарам на сите наши дарители, помогатели на овој спорт, кој се вечерава и овде. Исто така, сакам да му се заблагодарам на Македонка, во име на управата, на групата Трсије и на сите останали дарители, како Дени, Данче Глобовски, кој подари комплет дресој за децата. И така на да понатаму, значи, сакам да го повикам тренеро Коста, председатело Семи, да ме поздрави на Сагер Клаб Вардар. Други Семи. Happy to see all of you here, and I'm proud to say that I am the president of this great team Vardar, who deserves more, and I'm sure in the future they will show more to all of us. First of all, as John said everything, I can say more, but we got here one of the best teams in Toronto, and they're gonna go in Buffalo, they're gonna show everybody in New York that they are really champions in Toronto. I am proud to be here, and I'm proud to say that we got champions here in Toronto in this house. Thank you very much. Председателот, другарот Томе Атанасовски, и сакам да го представам е на главната маса. Друга Томе, благодарам на довагањето ваше. А сега ќе повикаме и тренерот Коста Апостоловски да ни каже малце за успесите и неуспесите на тимот Вардар. Друга Коста. Ве молам да ни објасните прво и прво, ни интересира сите, Вардар е осниван, кога е осниван и какви успеси има и неуспеси постигнато до сега. Само укратко тоа ве молам. Ова не требаше да го направиш. Добро вечер, драги гости. Мило ми е што ви гледам сите. Прво и прво, сите што го сакате и што го любите спортов, присутни сте вечерва и многу сум весел и радосен што и фудбалерите што дојдоа тука. Вардар е основан пред неколку години, тој се бореше во националната лига. Но овие неколку години се бореше и во надрешната лига во мал фудбал.
И ова година на Вардар е најголемиот успех до сега. Тие деца што беа што излегува тука, повеќето беа од мали заедно и ден денеска се пак заедно, што мило ми е да ги гледам. И понатака да бидеме заедно и помалите од ними и пак и ние да ги привлечиме ними за да ги заменат понатака и тие деца. Вардар ова година постигна најголем успех не само за Брус Уилсон турнамент, него и во напрешната Индор Сахер Лиг, кој 99,9 са прваци на лигата. Му треба само еден нерешена утакмица за да станат победници на таа лига. Али веројатно тоа ќе го успеат и немат вас и нас да ни устрават. И му пожелувам и понатака да бидат се заедно со големи успеси да ја представуваат македонската нација овде во Торонто и македонскиот народ. И го апелирам пред сите вас што помасовно и поуспешно овие работи да ги правиме и да ги сопортираме тие млади деца. Со неколку души не се прават ништо, треба повеќе. Вашите деца, нашите деца заеднички, да ние нешто подобро го направиме за нашиот народ тула. Ние сме голема емиграција тула во Торонто. Ние треба сите заедно, заеднички, како и другите нации, да представуваме Канада тула за нашите деца во будучност, да бидат репрезентативци, да представуваат Канада надвор од Канада. Say something in English. I'm not very English speaker, but I'm gonna try my best. These all the young people who they are right now, and the young generation who is growing right now, I hope to represent Canada in the future for the World Cup, for every other country in the world to compare with the others, the best in the world, like Brazil, England, Scotland, Germany, and all over the world. Soccer is one of the best sports in the world. Cheap, physically fit, and everything else for who need it. I hope that everybody together go join Canadian to support Canadian national team, to make proud for Canada and cheer for them. Thank you very much. А сега ќе започнеме со програмата. Како прва точка ќе ви се представи ансамбалу Македонка под раководството на програмерот другарот Алек Петличко. Дуетот Синди и Крис Димовски, кои ќе ви се представат со две народни песми. Многу покасно, кога почна фудбалот, во стариот крај имаше утакмици кои играме со крвени топки. Сега е модернизирано и така почнаме да летаме на месечи на Лопања. А имаше и млекари на вода за млекарите. Ова е на кратка биографија моја, што ми се деси мене. Управникот за другата му вели на еден сазда, се викаше сазда, му вели саздане, утре имаме утакмица. Тој боли што е таа утакмица, тој не знаеше што е утакмица. Што е утакмица? Утакмица му вели, ќе играме фудбал. Што е тоа фудбал? Е, не знаеш боли ти ништо. Ти му вели ќе бидеш десно крило, Јосиф ќе биде лево крило, а Јордан ќе биде во средината. И што ќе правиме сега му вели авион? Јас крило, тој крило во средината авион, му вели, што ќе правиме? Му вели, ели, ќе дој со мене. Лебе, браќа, ме следеше гол, ни гол, ни облечен, помојна. И ми вели, саздане, ти ќе седиш, рече, на десно крило. Добро ве, управниче, што ќе му прише, ти се род работа. Ој добре, десно крило. Море ме, брате, изезе црн,
облечен како бил. Море кој свирна со та пиштелката, бе, брате, кој почне? Удри го, скрши го, турни го, удри го. Та пуста топка дојде кај мене. А јас не знам што е топка, гледа мене шкембе во нозете. И управник го вика, застане напред! Како бе напред? Каде напред? Јас сам сел, бе, брате, против ходам. Јас одам кај мојот гол. Управник го вика, застане не таму, назад! Јас назад како бутал. Трчам како бутал. Па слушам и секретарката Ленче беше таму. И ми ге, застани, сакам го, го огнот изгори, кај не е тука се да бараш го. Управник ми ге, застани, напред оти отказ. Трчам како буда лоцот на тоа када. Кога стигна пред тој пусто голманче таму на млекарите, ме гледа како некоја крава не молзена. Чичко, Саздане, те молам, не клавај го, ке ни дам 2 кила сирени и 3 кила млеко. Управник вика, Саздане, отказ, отказ, јас, шут, ми вели, шут, Саздане, шут, морам, ти си шут, будала е, шут, ме, јас пак, шут, гол, абе, како гол, се скрив, јас ме враќа со ракеве, ко мене лупија сите да ме бацва, штук, штук, ме издигаја целио. На крајот ете го и управнику на задругата и тој со неговата чурулка, да здрави на кај ти е, вели. А сега, другари, за ово ви озадов малце време, прибидејќи една певачица не можеше да дојде ради управните причини. Сега знаете како е времето и така грлата се фаќа, студија и фаќа, носовите течат и така натаму. Да не ве задржавам, а сега ќе ви представам групата, ирената група на Трсјани под раководството на Джани Димовски. Благодарам на вниманието.
сега, дури да се спремаат другите, јас пак ќе ви кажам нешто, мала работа. Си биле двајца ловджи, оти овде видов многу ловджи, ми текле. И тие биле многу фалбажи, а ништо не тепале. Си одале дома, сега дури да се спрема оркестаро да се намести за денци. Си одале дома и во селото сидемо и се смејамо и кај, абе, ништо не отепавте. Е, тие, како бе, ништо не отепавме, не сакаме да ја семеме, не требаш. Лажите, лажат. Стално лаже. Еден ден му вика едни на други му ли, ти му ли лажиш многу, ама вели претерваш на лажењето. А други му вели, јас му вели, ако претерваш многу, јас ке ти сторам, ти ке кратиш од лагата. Он ти вели, ке не фатам. Седло во селото и тој му вели, селаните му викат, ајде, пак се вративте, ништо не отепавте. Па тој ни му вели, рече, абе, знаеш, рече, шо видов една лисица, може, имаше 3 метра таа опашката. Па тој му вели, абе, рече, далеко беше, може, немаше 3 метра, имаше 2 метра, сигурно. Тој пак прави. Абе, вели, да ти кажам право, вели, метро може имаше. Тој му прави, јака во пота говориш, не беше без опашка лисица. Е сега, дори да се спрема оркестаро да се намести на бината овде и ќе почнеме со веселба, само едно ќе ве заволам дека оркестаро ќе си има своја програма и нема да имаме никакви порачки. И како друго, значи исто ве молам така, ќе се води едно оро, сигра македонски, мислам, ќе се свири, значи, и забавна и народна музика, али орото кој ќе почне треба да заврши, а ако некој други ќе се фати да води оро, ќе биде...
Se nasi kraj mene, srce da ne ve.